Ова всушност представува продолжение на еден успешен настан «Биди предприемач», кој нашиот факултет го организира предходната година. На настанот денес, како и утре, ќе бидат спроведени повеќе работилници, презентации од страна на нашите професори. Исто така ќе учествуваат и представници на повеќе компании од нашата земја, кои воедно се јавуваат и како спонзори на настанот, за што им изразуваме благодарност. Ова ќе биде одлична можност за сите учесници, а тоа се пред се средношколците и младите студенти, кои што ќе се запознаат со професорите на економскиот факултет, кои што ќе имаат можност да поставуваат прашања, да дискутираат, да дознаат која е убавината да се биде економист. На панел дискусиите кои ќе бидат организирани во рамки на следните два дена со работодавачите, ќе имаат можност да дознаат што всушност нашите работодавачи, собственици на компании, представници, бараат од младите луѓе, исто така и ние, професорите, да слушнеме од нив, што се бара од младите луѓе за да можеме да ги подготвиме за идниот пазар на труд.